Во петокот, околу 16 часот, од страна на Националниот координатор за авторизација, преку механизмот за суспендирање на плаќања, е донесена и дистрибуирана до македонските власти одлука за суспендирање на ИПАРД 3 програмата. Одлуката стапила на сила веднаш, на неопределено време, сѐ до исполнување на одредени услови и акциски планови. Оваа суспензија опфаќа целосен прекин на исплатите кон земјоделците и компаниите кои што веќе имаат склучени договори и веќе реализираат инвестиции од оваа програма, потпишување на нови договори и превземање на финансиски обврски од платежната агенција, како и објавувањето на нови јавни повици. Сето ова е под суспензија. Причината е скандалот со барање и примање на мито од страна на директорот на платежната агенција и уште четири други лица, вклучувајќи и блиска соработничка на министерот од Министерството за земјоделство. Оваа суспензија е срам за државата, но и потсетник дека мора итно да ги заштитиме европските вредности. Јас лично ќе бидам првиот кој што ќе иницира конкретни мерки и ќе бара одговорност од сите што ја доведоа државата во ваква состојба по втор пат во овие 15 години.